Нов успех постигнаа членовите на џудо клубот Гладиатор од Кочани на натпреварувањата на државно ниво. Викендов во Прилеп се одржаа две државни првенства во категорија пионери и сениори, а тоа беа и првите официјални натпреварувања во џудо по една и пол година. Кочанските џудисти настапија во две категории во кои имаше голема конкуренција. По подолга пауза поради пандемијата од ковид-19, тие постигнаа солидни резултати. При тоа, најдобар учинок со освоени два бронзени медала имаа браќата Милан и Матео Станоеви. Сличен успех постигнаа и Дамјан Крстов, Христијан Павлов, Филип Манасиев, Горан Терзиски и Љубица Наунова. Сите покажаа одлични резултати бранејќи ги боите на Кочанскиот џудо клуб. Двете првенства во Прилеп се одржаа во салата на Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко, без присуство на публика. Организатор на натпреварите беше Џудо Федерацијата на Македонија со техничка организација на џудо клубот Сеишин од Прилеп. При тоа учествуваа околу 160 натпреварувачи од 14 клубови од државата. Од џудо клубот Гладиатор најавија дека наредниот викенд, повторно во Прилеп, се закажани уште четири државни првенства по возрасни категории на кои ќе учествуваат наши џудисти. Се очекува да продолжат со успешните настапи.